Почитувани членови на Советот на Општина Битола, врз основа на член 40 став 1 од Законот за локална самоуправа, член 28 од Статутот на Општина Битола и член 53 став 1 од Деловникот на Советот на Општина Битола, ја отворам во наредната седница на Советот на Општина Битола. Согласно член 28 став 3 од Статутот на Општина Битола, пред да отпочнеме со работа, да гласаме за оправданоста на причините за свикување на вонредната седница. Ке ве молам кој е за да се одржи за свикување на оваа вонредна седница и за гласање на итноста на истата. Ве молам кој е за да крени рака. Констатирам едногласно, врз основа на евиденцијата од службата, констатирам дека на седницата присуствуваат 28 членови на Советот, па според тоа Советот го има потребното мнозинство за работа и може полноважно да одлучува. Согласно член 44 од Законот за локална самоуправа, сакам да ги подсетам членовите на Советот дека се должни да го информираат Советот за прашањата кои се на дневен ред, а ако некој член на Советот има финансиски или друг интерес, дека не може да учествува во процесот на одлучувањето. Ве информирам дека до почетокот на седницата никој до мене не достави известување дека има конфликт на интереси согласно член 44 од Законот. Почитувани членови на Советот, за денешната седница предложен е следниот дневен ред. Точка број 1. Решение за давање согласност на одлуката за усвојување на правилник за возни линии, возен ред, вредност на билет за линиски превоз на патници и цена за чинење на превоз по километар за слободен превоз во МЈП Пелалинг Битола. И точка број 2. Решение за давање согласност на одлуката за зголемување на вредноста на бодот за пресметување на бруто плата во МЈП Пелалинг Битола. Пред да ја отпочнам седницата, би сакала процедурално да кажам дека согласно член 40 од деловникот на Советот на Општина Битола, вонредна седница на Советот свикува председателот на Совет по собствена иницијатива или на барање на најмалку една третина од членовите на Советот во случај и на начини утврдени со статутот. Исто така, Советот не може да го менува дневниот ред за вонредната седница, а во известувањето за свикување на вонредната седница се наведува времето, местото на одржување и дневниот ред на седницата. Став 4. Пред започнувањето на седницата задолжително се гласа за оправданоста на причините за свикување на вонредната седница. Исто така, според член 28 од статутот на Општина Битола, вонредна седница, поканата за вонредна седница со предложен дневен ред се доставува до членовите на Советот на најбрз можен начин. Пред отпочнување на работата, членовите на Советот гласаат за оправданоста на причините за свикување на седницата без материјална расправа и без измена на дневниот ред. Ова го прочитав заради една единствена причина, бидејќи до мене како председател на Совет пред малку се доставени две дополнителни точки и секое поставување на нова дополнителна точка би значело кршење на статутот и деловникот, а тоа немам да го направам, немам намера да го направам ниту јас, ниту овој Совет. Согласно тоа, ве молам кој е за предложениот дневен ред да крени рака. Констатирам едногласно. Отварам расправа. Точка број 1. Решение за давање согласност на одлуката за усвојување на правилник за возни линии, возен ред, вредност на билет за линиски превоз на патници и цена за чинење на превоз по километар за слободен превоз во МЈП Пелалинг Битола. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака? Едногласно. Констатирам дека точка број 1 е усвоена. Втора точка, решение за давање согласност на одлуката за зголемување на вредноста на бодот за пресметување на бруто плата во МЈП Пелалинг Битола. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака? Едногласно, со тоа дневниот ред за денешната седница е исцрпен и истата ја заклучувам. Ви благодарам за присуството.